Брилијантни производи од целиот свет кои можеби не ги знаете. Дури ако секојдневно наидуваме на многу кул и корисни производи, тоа не значи дека веќе ги знаеме сите. Всушност, постојат гениални пронајдоци кои не сме ги виделе, ниту сме имале можност да ги купиме. Некои земји едноставно го прават тоа подобро. Неколку од овие неверојатни артикли би биле повеќе од добродојдени. 1. Фонтана со газирана вода. Се наоѓа во Париз, Франција. Фонтани за пиење кои обезбедуваат газирана вода. Периер е измислен на југот на Франција, па логично е земјата да биде локација на оваа иновативна фонтана за пиење газирана вода. Американците се навикнати да пијат од фонтаните вода. Тие се освежувачки за голтка или две, но овие фонтани никако не се вкусни и навистина од нив пиете само кога сте толку жедни. Сепак Париз направи чекор напред со овие нови фонтани за пиење со газирана минерална вода. Тие пуштаат газирана вода и се на повеќе места низ градот. Можете да уживате во пенлива голтка кога сакате и тоа бесплатно. 2. Климатизирани автобуски постројки. Локација: Дубаи. Високотехнолошки климатизирани автобуски постројки. Дубаи е земја на многу нешта, а богатиот град може да додаде автобуски постројки со климатизација на списокот. Иако во Дубаи има многу лукави, брзи и спортски автомобили, многу луѓе исто така се потпираат на јавниот превоз за да патуваат. Чекањето автобус на жештините во Дубаи е во најлош случај опасно и владата во Дубаи излезе со решение. Управата за патен транзит на Дубаи започна со изградба на климатизирани автобуски постројки во 2006 година. Во 2007 година имаше 636 климатизирани постројки од 2700 автобуски постројки во Дубаи. Абу Даби го следеше примерот во 2009 година, градејќи ја својата линија на климатизирани станици. 3. Исправувач на носот. Направа за исправање на носот. Просечна цена 43 евра. Сакате поправ нос, но не сакате да ги платите трошоците за операција. Јапонската компанија го измислила Hana Tsun Nose Straightener, силиконска направа која ги исправа носните коски со текот на времето. Се што треба да направите е да го носите 20 минути на ден. Иако уредот нема нужно да ја промени големината на носот, тој ќе ја исправи нежната раскавица во носната празнина, што исто така може да доведе до подобрување на дишењето или дури и да го елиминира рачењето. 4. Самочистење на улици. Јужна Кореја. Автоматско чистење на улици. Чистите патишта ја прават нашата околина многу попривлечна и попријатна за користење. Процесот на чистење може да одземе време и е скап, особено во поголем град каде што луѓето може да остават повеќе отпадоци, а улиците се зафатени. Овие улични рефлектори прскаат солена вода на улиците и можат да се активираат онолку пати колку што е потребно. Тие помагаат да се одржат улиците чисти и привлечни, како и да се одржуваат површините без мраз во текот на зимските месеци. 5. Водни автомобили. Локација: Дубаи. Автомобил што може да вози на копно и во вода. Интересно е што WaterCar е американска компанија која ги продава своите автомобили во Дубаи. Значи, ако сакате да видите WaterCar, мора да патувате во Обединетите Арапски Емирати. Дејв Марч го основал WaterCar. Првиот модел на WaterCar беше Пантер, како и другите WaterCar. Пантер може да се вози и на копно и во вода. Престолонаследникот на Дубаи, шеикот Хамдан бин Мохамед Ал Мактоум, поседува шест водни автомобили, од кои секој чини околу 135.000 евра. Сигурни сме дека некои жители на крајбрежјето и обожаватели на оваков автомобил би сакале да го видат или да го имаат WaterCar. Тие се продаваат и во Америка.